ви благодариме за присуството. Оваа пресконференција е свикана затоа што Левица има поднесено нов предлог закон. Значи, средата за предлог закон за материално обезбедување на вработените лица поради приватизацијата на предпријатијата со домината собственост на државата или така наречен закон за стечени на работници. Значи, на 22.3. од страна на стечените работници од ЧИК Уманово беше доставен едно барање, беше доставено барање до сите парламентарни партии во, значи, во парламентот да се донесе подитно нов закон за стечени работници, затоа што со минатиот закон не се опфатени сите, значи се работи за уште неколку илјади луѓе кои што минатиот закон ги нема опфатено. Значи, ние отприлика имаме две или три, мислам дека до сега, законски решенија и сите беа правени на начин намерно, значи, да не ги опфатат сите стечени работници. Кој што гледате, од 22 до сега нема реакција од другите партии и што е најбитно, нема реакција од СДСМ и од владата предводена од СДСМ. Значи, тоа е истата таа СДСМ која што во 90-те ги создаде стечајните работници, значи над 50 предпријатија пропадна, беа отпуштени од работа над 250.000 работници и се создаде фактички и македонската олигархија со која што мачиме, значи, мака и до ден денес. Оваа категорија на луѓе се всушност луѓе кои што се во специфична возраст, значи во возраст се да не може да се вработат или да им е тешко, значи тоа збориме на луѓе на 45 години, околу 50 години, додека од друга страна се предалеку од пензија и се оставени во едно лимбо, значи во една ситуација да имаат проблем да си обезбедат материјална сигурност и во ситуација кога имаме, значи сега и економска криза, мислиме дека овој закон е, значи, апсолутно потребен. Значи вака, законот ги офаќа лицата кои што изгубиле работа по основ на стечај, ликвидација или технолошки висок, кои што остварили право на паричен надоместок од 1 јануари 93-та, кои што се невработени и кои што стажот име во предпријатијата со домината собственост на државата. Овој предлог закон од Левица, значи, ги содржи следните измени. Стажот од 14 години го намалуваме на 10 од предходното законско решение, затоа што многу од овие работници имат работено години, некои децении со неплатен стаж. Значи имаме работници со 20 на 20 години работен стаж, кои што не можат да го исполнат условото од минато законско решение со 14 години, затоа се ова потреба да го намалиме на 10 години. Износот кој што треба да го земат овие работници, го креваме, значи, од 34% од просечната плата на 40% од просечната плата и тоа е некаде околу 12.000 денари, значи, месечно. Возраста минимална која што треба да имате е 52 години за жена, 55 години за маш и сега една од клучните измени е рокот за пријавување, значи во Агенцијата за невработеност, е од околу една година, т.е. точно една година од донесувањето на овој закон. Минатиот пат беше некаде околу 2,5 до 3 месеци и се јави ситуација да многу од луѓето не стигна фактички да се пријават. Ние се надеваме дека овој закон ќе се донесе и сме отворени за комисиски измени, се со цел, значи, парламенталното мнозинство да го прифати. И со овој закон, значи, се надеваме дека овој повеќе деценијски проблем, значи оваа голгота на стечајните работници, конечно ќе престане и нивниот проблем ќе биде решен.